Почитуван потпретседателе на владата на Република Србија и министер за внатрешни работи господин Стефановиќ, почитуван господин Османи, почитувани претставници на медиумите. Најнапред сакам да изразам благодарност до мојот колега и пријател господинот Небојша Стефановиќ и до Министерството за внатрешни работи на Република Србија за денешнава средба која што е од исклучително значење за двете држави. Она што е многу важно денеска за сите нас е потпишување на три билатерални договори кои се во интерес на граѓаните на двете држави. Впрочем, тоа е и наша основна цел како влада. Посветено и постојано да работиме целосно задоволување на потребите и барањата на нашите граѓани. За таа цел, како прв од трите правни акти кои денеска ги потпишаме, сакам да ја нагласам спогодбата помеѓу Владата на Република Северна Македонија и Владата на Република Србија за отворање на заеднички граничен премин Лојане-Мератовац. Овој граничен премин е проблем со кој жителите на двете општини, на двете села, се борат скоро 20 години. Нашата работа започнува со отворање на заеднички граничен премин, кој за почеток ќе функционира како граничен премин за локален сообраќај, а по исполнување на условите конечно ќе профункционира и како заеднички граничен премин за меѓународен патен сообраќај. Исто така, од голема важност е и договорот помеѓу Владата на Република Северна Македонија и Република Србија за соработка во областа на борбата против трговија со луѓе и договорот за соработка во областа на борбата против кримчарењето на мигранти. Ние како држави сме целосно посветени на справувањето со проблемот со мигрантите, а јасно е дека тоа може да се постигне само со една взаемна соработка, партнерство кое што има кредибилна основа. Со колегата Стефановиќ разговаравме и за справувањето со организираниот криминал и облиците на тероризам, како предизвици во денешно време важат за најголемиот и најголем и најсериозен проблем со кој што се соочува скоро секое општество, па и нашите две држави. Нашата соработка ќе продолжи понатаму со едно интензивно темпо, меѓутоа и ќе имаме меѓусебна поддршка во справување со сите овие предизвици. На крајот сакам да изразам уште еднаш благодарност за одличната соработка, за посветеност на двете делегации, односно на двата тима кои што работеа на усогласување на спогодбите и на договорите. Посебно е важно што го решаваме проблемот на жителите и граѓаните од овие две општини и од две држави преку отворањето на граничниот премин Миратовце Лојане и токму сега, кога можеби веќе граѓаните изгубија верба дека е можно да се заврши и оваа работа. Денеска и тука посебна благодарност на министерот за внатрешни работи и на владата на Република Србија за тоа што се овозможи да го отвориме овој граничен премин и на крајот да се заблагодарам заради помошта која што Србија ја дава во заедничката акција на обезбедување на јужната граница помеѓу Република Грција и Република Северна Македонија, која што заедно работиме од 2015 година во справување со мигрантската криза. Благодарам на внимание.